Zlato moje, javi se, nikoj nemam vo srce poveli. Prenoki. Zlato moje, dosta je, stavi solzi na sonce, pakni me, sami sme. Čaša vino, orhideja. Не знам да видите, но хайма е колова. Се пакира вайда тук. Ке дойде се. Не се пакирае, вие спремни сме шо. Сигурно. Айде бе, това че бе. Заплага. Оп, еве го. Добре си. Супер си. Спремя си. Аз се спремам, вие. Еве, спремате. Па тебе те чекаме. Не зачекавте. Да. Войче дойде ли? Що е така? А, Войче не е дойде. Маршал дойде. Како е тука? Маршал дойде, така исто. Войче не знам къде ти. Иначе. А што си ги фатил за шо? Одише. Да. А, спремаш ти? Спремаме нещо, да. Каде е Тито? Каков Тито сен? Ме збудите малце. Айде биди то. Сака се треба да се запознаем. А каде е Тито? Да видим како се сналазе мои другови другарице и да посетим гроб нашег великана Гоцета Делишова. Па кога се мисли овамо, овај кажу иди у кафич Република, потражи таму Трајчета Китановског, он ќе те одвести где треба. Кој ви кажа така? Не изненадивте? Пуно нив кои се овај. Така? Прошли поред мене да ме поздраве и питаа ме где идеш, реков треба да најдем кафич Република. Така? И таму вас чека овај Трајче Китановски. Он ќе вас одвести где треба у Скопје. Он познае Скопје, кажа. Не е тоа ништо проблем, ама имаме еден проблем што денеска снимаме емисија. Па прво идемо со Војче Китановски. У реду свето, али прво идемо да посетимо гроб нашиот великана Гоцета Делчева, а касније ќемо и ако треба и пет емисија. Тоа е се супер, ама сега како да му кажам на Војче не е убаво. Сачека ќе тај Војче, нек се чека мал. Ние прво е маршал, па после Војче. Не може бити Војче испред маршала. Тенако сте запнале, па да го викнем Андре да дојде он, па ние дојдеме. Било како било, можем прво отичи на гроб Гоцета Делчева, па после ќе можете имати емисија. Чекаве, чекаве. Брат, дојде малце. Шо е сега? Па... Со Маршало ќе одиме на гробот на Гоцета Делчева за полната се. Ајде, по. Чекаве, се на Гоцета Делчева. Сега, не да водам емисија, но... Ама... Голиот од пака на пак е остатка работа. Најбор... Ти почне емисијата. И почне мисијата. Ние ќе одиме, ќе се вратиме ние и ќе пиеме чај еден, ако? Може. Може. Јас сум со Војче да поснам. Со Војче, почекај, го види каде ја имам се. Кај да е? Се врне, знам, он може заради тој и касно. Ајде, хвала лепо, идемо. Денес имаме еден многу интересен гостин. Тој е комичар, скоро 40 години на нашата сцена. Го препознавате сите, Војче Китановски. Добар ден, Војче, како си? Добар ден, благодарам што ме поканивте. Се чувствувам изворедно овде во прекрасниот амбиент на кафулето, по-македонски што го викаме Република. И мислам дека на задоволство на гледачите ќе направиме една убава позитивна атмосфера. Се надевам јас. Кажи ми, Војче, колко е тешко да насмееш човек? Ја имам слушното дека полесно е да го распочеш, него да го насмееш. Па не ти што имаш, драг пријателе, слушното, него тоа е и вистина. Тоа го кажале многу светски комичари, многу светски аналитичари, дека да го распочеш е лесна работа.
но да го насмееш е се потешко и потешко, но сите треба и ние и граѓаните да се трудиме да бидеме понасмеани и полесно ќе ни биде и на нас комичарите некога да насмееме, ако тоа е многу нервозен, потешко ќе биде да го насмееме. Согласен. Да почнем од почеток. Каде е роден Војче Китанов? Село Крапа, Македонски Брод. Македонски Брод, село Крапа. Како што Тито беше роден во Кумровец, така Војче е роден во село Крапа. И многу сум горд на моето село, кое исто така и тоа сме го кажале, едно од најубавите села во нашата Република Македонија. И кога сме во избор до три села, јас го ставам во три убави села, Галичник, Ревчани и Крапа. А кога се до 10 села, јас ставам уште неколку, за да бидат 10 убави населени места. Така. Иако ги викаме села. Така. Кажи нешто за твоето детство. Какво дете беше Војче? Па детството беше веројатно и моето и на мојата генерација малку поинакво од ова современо детство на тебе и на другиве млади генерации. Мислам дека тогаш повеќето граѓани од нашата република, а и од сите поранешни Јгословенски републики живеевме во селски средини и тој систем така овозможуваше едно весело детство и јас сум задоволен што ми се случува сите тие работи, убави работи од мојата пета до мојата 15-та година. Значи, додека го завршив основното образование во моето родно село Крапа и во соседното село Локвица, така да тие 10 години одлучија за понатомошниот мој развој. Иако научно и аналитички се вели дека како личности се формираме од нултата до седмата година, јас мислам дека кај мене од петата до 15-та година извршија влијание на мојот понатамошен развој. Каде имаш завршено основно и средно? Во моето село 4 години Крапа и 4 во Локвица, тоа е основното училиште, потоа во Кичево гимназија и тука Шумарски факултет и факултет за туризам, така да. Доаѓа моментот, еден многу интересен момент, кога ти и татко ти дојдете во Скопје да се запишеш на факултет. И ти гледаш двајца што се прават да, тоа беше... на тебе и му викаш на татко ти да си одиме дома. Како так, си, зашто? Тоа беше една од многуте анекдоти што ми се случија во овие 45 години во Скопје, значи тоа е некаде 74-та година, значи пред 45 години, кога јас дојдов да се запишам на Универзитетот Кирил и Методи и на Шумарскиот факултет, да се сместам во студентскиот дом Стив Наумов, кој тогаш собираше можеби 3-4 илјади студенти и ако ставиме уште 2 илјади легалци, беше едно мало градче во кое се одвиваше интересен студентски културен забавен живот. Додека чекавме во ред за сместување, во редот имаше 15 студенти, двајца по возрастни студенти разговараа на високо интелектуално ниво. Јас му велам, татко ми, дали ги разбираш овие? Тој ништо не разбирам. Велам, ја ништо не разбирам, ајде да си одиме. Ја дома да приучам малце вака некои интересни зборови, па ако треба се запишам до година, не е проблем, ама веројатно вака мене нема ни да ме примат. Ако не знам вака високо интелектуално да разговарам. Па после некој време единиот ти праша кој во која соба е сместен, така да тоа беше мојот цимер од тие двајца, но тој за моја среќа неговите студии почнуваа еден месец покасно и јас си реков за месец дена нешто ќе научам, така да ќе се врати и он веќе ќе бидам подготвен да бидам на негово интелектуално ниво. Така, така, така. Има интересни ситуации во твојот студентски живот. Кажи ни некоја вака, знам дека си ги засмејувал, така па, да се кажу вицеви. Тие години беа, и ставам ја во убавите години, студентскиот живот и целиот школски живот по мене и веројатно по многу мина интересен живот и основното училиште и средното, а студентскиот живот во тоа време беше навистина интересен со многу случаи, бидејќи на некој начин по-комотно беа условите за студирање. Сега мислам дека студентите се поврзани со времето и мора да го почитуваат времето, бидејќи ако заостанат, може би ќе имат поголеми неприлики, тогаш имаше можност и да подзаостанеш малку да стигнеш и да го завршиш факултетот. И сега јас тука би ги издвоил трите, ако имаме време, а имаме време, видите емисијата само што почна, мој анекдоти од Шумарскиот факултет. Првата се однесува на мојата дипломска работа. Дојде време и јас да пријам дипломска работа кај професор Радослав Ризовски, еден прекрасен професор, човек. Добар ден, професоре, дојдов да пријавам дипломска работа. Која ви е темата, колега?
фитоценološко-еколошки и биолошки приказ на флората и вегетацијата на јужните падини на планетата Даутица со аспект на влијанието на минатите геолошки епохи врсистите и картографски приказ. Пречи колега Вио Бранивц. Честитам, десетка, само не сете ама студентски прашања и веќе денеска вие сте дипломиран шумарски инженер. Така да, мене беше многу задоволство што тоа сето ни се случи и ете остана во паметење 40-тина години. Втората случка е по предметот ловство, исто така кај професор Борис Трпков. Таман си е се. Исто така реков, пардон, прекрасен професор, татко на глумицата позната Синоличка Трпкова. Татко е. Да, така е шармантен професор, како и сите други. Не ги подценувам другите, сите беа прекрасни. А предмет ловство, кој е интересен исто така предмет, бидејќи во шумата живеат и диви животни, па ете, има и предмет кој се изучува на шумарскиот факултет. Јас се спремив, колку што треба се спремам, да добијам преодна оценка, но одговорив солидно на трите поставени прашања, а беше познато дека професорот ретко дава десетки. Пели за десетка треба да знаеш и повеќе од мене. Ја одговорив солидно, професорот вели Војче, 9, дали одиме на 10. Јас го искористив речникот на предметот ловство и со тој речник му одговарам. Професоре, а знаејќи дека он десетки не дава, нели? Професоре, поради слаба популација, десетките се трајно забранети. И ти стави десетка? Десетка и таа анекдота он ја раскажуваше до неговите пензионерски денови. Додека замина на сите студенти, кои потоа ме сретна и ми кажа што им кажал професорот. Фактички, тогаш и ти почнуваш, мислам, да се занимаваш по-сериозно со ова, така? После твоот факултет? Да, но вака се сериозно, зависи што е сериозно или професионално. Значи, ја од мал... Па сериозно и професионално, воред. За не по дома, например, или по пријатели, обично, така? Воред, но мора да се земат во предвид и моите настапи и во основното, и во средно училиште на прославите за тогаш 29. ноември и Нова година. Почетоци или патронатни. Да, значи ја од почеток рецитирав на секоја прослава, пеев во хорот и во драмска секција. Така да, значи, од почеток веќе јас сум најавил зашто имам дарба, но, ете, може би тоа е мала погрешна одлука, но јас сум задоволен со тоа што сум го завршил Шумарскиот факултет, но кога веќе го завршив, јас определив за професионална кариера, која еве трае 40-тина години. На што сум горд. Што чука тума, бебата? Ова е дело сценариото. Не, озбилно. Врна. Одврне от тоа? Добро, продолжуваме. Војче Китенански, шо правите, како сте? Најдобар, шампион, легенда, антички херој на нашето време. А како сте, шо правите? Да. Па тоа е една случка од пред 15-тина години, јас 20-тина години, прикажувам со мојата екипа, се надевам прекрасни представи за децата по градинките и училиштата во нашата република. Бидејќи сум чест гостин таму, мора да има и некои случки. Една случка би ја издвоил од, не е фер да споменуваме во кое населено место беше. Па знам, ама мораме малце дискретно да апелуваме. Тоа е само анекдота, тие е малце поголемо населено место. Училиштето е непосредно до патот. Влегов во ходникот, на една врата пишуваше директор, чукнав на вратата, влегов внатре и внатре, да речеме, имаше едно суштество. Да, како човек, но до душа. Непострижан, небричен и со мантил. Работнички, но измрсен, па и искинат. Прв печаток беше дека е хаусмајсторот. Добар ден, реков ја, ми треба директорот. Кога рече јас сум, не знае дали одма да се вратам назад, да плачам или да се смеам. Не рече ни повелете ни ништо, седнав ја и објаснувам зошто сум дојден. И он се чути. Он се чути и вели, ја викам, дојдовме да понудиме на убава представа за вашите ученици, сме ја прикажувале во повеќе. Како сте, шо правите? Добро, реков, се снаоѓаме сите во ова специфично капиталистичко време, мора да се најде работа, да се дојде до пари, екзистенција. Ние се одлучивме за уметност. Убава представа, прифатена. Како ще правите ме веќе? Јас прво си помислив дека човекот ме препозна и сака да создаде позитивна атмосфера. Па добри сме, реков, дома,
ме поздравија сите, попат поминавме убаво, немаме проблем. Како се што правите? И веќе ја се сомневам во мојата прва прогноза дека сум дошол на право место. Осмиот пат, кога праша како сте што правите, ја станав, точно осмиот, станав, реков, никако не сме и ништо не правим. Си стана, ти? Заминав, излегувам низ сходникот на улица, веќе се присобрале луѓе, ме препознаваат тоаш повеќе. Што тука бојче, реков, дојдов да пријавам, да понудам престава за учениците од вашето училиште. Ништо не праиш, ми. Како не правам, сега се договори. Ништо не праиш. И од кај знаете, директорот вели беше 15 години без работа. Пред месец дена партиски го поставија за директор. Нити тој знае зашто е поставен, нити ти зашто си дојден. Нивната прогноза и оценка се оцени, така да таму не заврши работа, се вратив. Пропадна ден. Па добро се има и пропадните денови во секое производство и во секоја работа, не се добивка во животот. Тоа е на таа. Интересно. Накажи ни како беше она со гравот за Гинис? Генесова книга на рекорди. Па во едно наше исто населено место, пак не е фер да го спомнуваме. Знаеше, па не е страшно. Не, не, гледачите се сетат кај беше поставен Гинис за јадење на најголема количина графот, 3,5 тони. Кога тоа беше, памтиш? 5-6 години има. Но организаторите нашле казан голем, и ја честитам од кај го нашле, тој веројатно изработен беше само за таа пригода, но беа проблематично, беше проблематично како ќе го загреат. Одлучија на плин, веројатно пуштија поголема количина плин и гравот загоре. Кога дојде представничката од Гинис, го проба гравот и рече, джентлмен, проблем. Дека гравот е загорен. Тие реко, не е проблем, ние така го јадиме тука. Како се сетија така, че? И па се, тоа е тоа, снаодливост, македонецот секоја ше снаодлив, она потпиша и... Но, за жал, после прочитаме дека во Индија за 2-3 месеци веќе некој го срушија тоа. И па се, така е нормално. Белја работа. Не е белја. Убава работа, Гинисовите книги се за да се рушат и да се постигнуваат нови. Ако се сите стигнале до врвот, завршената приказ, секогаш има нови и нови одбудувања, кога е во случај Гинис. Еве и јас, пред десетина години, пријавив 20.000 вицеви да ги раскажам. Ба сака да те прашам после за ова. Благодарам што имате идеја за тоа прашање. Објаснивме, понудивме дека јас сум тој, тој се занимавам со тоа и тоа, дека имам многу вицеви на репертуарот, дека од толку вицеви, 100.000, сум одбрал 20.000 вицеви. Добро, како е можно 20.000 вицеви, па тоа не е 10 вица, 30? Не, 30, 50. И памти јас, сите тие вицеви? Ако тоа, вратиме 50.000 50.000 години. 50.000 години. 50 години на назад, бидејќи јас прв пат, веќе се 50 и неколку, прв пат сретнав детски вицеви. Значи, што е исто чудно како информација, бидејќи во основното училиште, од 5 до 8, добивавме два детски весници, покрај нашите овде, наш свет, Развигорче и како се вика, Мале новине од Сарајево и Дече новине од Горни Милановац. И прв пат јас видов, прочитав детски вицеви. Ги засакав тие детски вицеви и веројатно тоа беше една од одлуките да ја подосна станам на некој начин ова што сум, хуморист, имитатор, забавувач и стендап комичар, што се го викаат модерно, така да. Дури сега после 40 години разбрав дека сум и стендап комичар. И така да, од тогаш, се што сретнав како вицеви, значи во Македонија, во бивши Јгославија, излегуваа многу книги со вицеви. Сите тие ги набавив, ги прочитав. Од сите тие околу 100.000, што јас ги сретнав во овие 50 години, од кога читам, по детски списанија, подосна по сите списанија што излегуваа во сите бивши ју републики, имаше и специализирани списанија за вицеви, за хумор, сето тоа сум го пролистал и од тие 100.000 сум одбрал 20.000. Од тие 20.000, јас, значи, неодамна издадов книга со 500 најубави вицеви за возрастни. Повели? А бидејќи, да, еве, вака ќе ја презентираме, а бидејќи, имав и 2.000 вицеви за деца, од тие 2.000 издадов книга со 500 најубави вицеви за деца, која за мене е, навистина, раритет, бидејќи, ми се чини, во светот нема книга со 500 најубави вицеви за деца
И тие 1000 деца што ова година наназад ја имаат книгата, се презадоволни, ги научили вицевите повеќе од нив, па ги раскажуваат на другарчињата и така. Значи, книгата си ја игра својата функција за која е наменета. И сега јас би сакал само да кажам, кога веќе промоција правиме на книгиве, јас неодамна имав промоција во Домот на армијата, 350 гости, да се пофалам нескромно, но првпат во Македонија, толкава бројка. 350 гости за промоција книги, на две книги. Ја ги промовирав четирите, е... така да мојот голем пријател Лјупчо Силјановски, афористичар, напиша на овие коментари дека на Војче Китановски вечерта му се случи народ. Народ гладен за хумор, кој извираше од гейзер, што го создаде Војче со сите тие. Благодарност до промоторите кои вечерта кажаа многу убави зборови, благодарност до музичките звезди, беа многу да не ги набројуваме, а јас од првата книга, која ја нареков енциклопедија за хумор и сатира прв дел, би го цитирал, за жал, мојот покоен пријател Иван Карадак, кој напиша прекрасна рецензија, која, во која последната реченица е: затоа под моја морална и материјална одговорност јас ја давам следната изјава. Иако е инженер по шумарство, Војче Китановски не е воопшто одговорен за ниту едно дрво во македонската политика. Така, втората книга кога ја спомнувам, е, со 500 вицеви за деца, не втората ова. Книга втора, а? Кога, ако јас на... А вицеви за деца? На 9-10 години ја имав оваа книга, така велам, сакам да и дадам значење на книгата, јас немаше да бидам Војче Китановски, јас ќе бев Никола Тесла. Инаку, кога смеке Никола Тесла, една мудрост или афоризам која ме одушевува, вели: Никола Тесла го напуштил Балканот кога имал 19 години. Навистина бил гений. Значи, тука се и третата и четвртата книга. Која втората книга за возрастни или како да наречеме? Да, енциклопедија, јас ги нареков, бидејќи по содржината и суштината се енциклопедии. Значи, има многу информации, се не го очекува да беше, да биде средено по азбучен ред, што не мора, бидејќи е хумористична. Хвала Богу. И така натаму, така да, тие четири книги, љубителите на хуморот ќе може да ги најдат на сајмот на книгата од 8 до 14 мај во салата Борис Трајковски. На штанот број 1. Број 1, па нормално, овие заслужуваат да бидат на број 1. Дали може да се напијам чај? Секако. Благодарам. Војче, сакам да позборуваме малце за книгите. За интересни твои случаи, догодоштини, така да ги наречам, што се пишени во овие четири книги. Па, јас 42 години се запишувам и благодарам и на Господ и на природата што ме посоветувале. Мислам дека ако тоа не го правев, најмалце половина од овие напишани работи ја памтам доста или премногу, но сепак запишувањето е многу убава работа. Овие книги ги запишав, а уште тие нотеси што ги имам околу над 200, не сум ги отворил да се да видам што се имам запишано во нив. Кажи ни, 29 ноември секоја година ти одиш во Јајце, така? Па задниве 4 години, значи пак благодарам на интернетот, благодарам на Стив Джобс, Бил Гейтс и Марк Цукерберг за интернетот. Пред 4 години јас прочитав дека се организира прослава во Јајце. Првата година бев во цивил, но заклучив дека тука фали главната личност на историјата на југословенските народи, Јосип Броз Тито. И ти чекаш такси, и што се случи од тоа? За таксито сега ќе биде, ова зборуваме за првата година, првото одење во Јајце. А ова со таксито кое? Сега е, пето. Да, првата година, значи цивил. Така, така. Е, сега исто беше интересно. Кога стигнавме, само јас бев од Македонија. 15.000 публика, народ, водителот најавува, ја не знаев до каде е церемонијата на полагање цвеќе на споменикот во Јајце. Ја купив од цвеќарата букет цвеќе, низ народот се пробив и на водителот му велам: овде ќе биде на српски, бидејќи мораше да се обратам на српски. Ало.
гледачите разбираат, тоа е наш блиски словенски јазик. Друже му викам, као што е познато, македонци нису стигли 43 години у јајцу. Ево, сад смо конашно стигли. Дали можемо ми преко реда да положимо цвеќе, ер се због далеког пута одмах враќамо назад. И он две секунди, три закочи, ама немаше кај доди, на микрофон вели, другарици и другови, као што е познато, македонци нису стигли 43 години у јајцу, ево сад су конашно стигли. Еден убав аплауз, една смеја, едно добро расположение. Делегацију предводи антифашиста и антикапиталиста Војче Китановски. Рековме тоа беше првата година, од следната јас облеков како Тито, сите 20-30 илјади се сликаа, тоа е радосен момент. Е последно идење сега, јас на улица чекав такси, са бајле во 5 сатот, бидеќи 5.30 имав автобус за Белград, застана таксистот, јас влегов облечен како маршал Тито. Тито, после 15-20 секунди, шоферот вели, господине, одите на работа? Абе, како на работа, реко се, јас сум маршал Тито. Кај оди Тито на работа во 5 сатот? Да, одам во јајце, на прослава, на 29. ноември, кај што Тито, 43-та година, рекол да има Македонија. Стварно рекол? Е, па рекол, ако не рекол, не важе да има. И човекот одушевен, ме однесе до железничка, до автобуска, и не ми наплати за превозот. Се сликаше со мене и многу е задоволен што ете го превезел маршал Тито од дома до автобуска станица. Најдобар хумориста помина на црвено. Како не ти е срам? Па, не ми е срам, а случката е вистинита и ете така тие случки, на сите му се случуваат. Ја не велам дека само мене ми се случуваат, па сите има случки, ама некој не мора да ги памти, некој не ги памти. И ги памтам и ги запишувам. Мора да, така да се потенцираат за гледач. Пред, еве нека бидат 6-7 години, лето, Скопје, знаеме какво пеколе, бензинска станица Мак Петрол кај на Партизанска, Карпош 2. 2 часот и 15 минути попладне нема жив човек. И во еден момент јас преминувам, бидејќи не гледам никого, коли нема, не знам во колку секунди пред мене на просторот меѓу двете улици се појави господја во поодминати години. А и таа си проја исто? И таа пројде исто. Та пројде, а тебе ти замерува. И добро дема се сретнавме на меѓу просторот, значи нормално и таа пројде. И вели, како не ти е срам? Најдобар хумориста, а поминува на црвен. Како немате казна 1000 евра? Тука, иако Жешко, јас бев сконцентриран и возвратив. Мора да се реванширам, иако е господја, ама ме испровоцира. Викам, видете, стара господја. Синоќа на телевизија кажа стари и болни луѓе да не излегуваат од 11 до 5. Колку е сега сатот? Кај одите ви? Како нема да ме казна 2000 евра? И таа се заниша со главата и рече, јас најдов со кого да се расправам. Управо. Господи, гледаш дека цркнавме од Жешко, што е хумористот поминал на црве. А како беше тоа кога уште 8 години имаш до пензија, во Австралија ќе живееш, у Крапа, како беше тоа? Да, исто, значи, јас си одам често во моето село, тоа кажаме на почетокот на емисијата, дека се гордеам, како и секој што треба се горде со своето родно место. За жал, некои наши бизнисмени, што во овие години дојдоа до многу пари, кога изградија нови куќи, што е грешка, како така? Ти не си роден во Англија, па да си господин, от тука си. Е, нашите луѓе се и такви малце, сакаат да, кога ти го постават прашањето, им го дадиш одговор што тие го чекаат. И пред едно 8, може 10 години, ми вика еден, од некој друго село тамо, вели, а сега, Војче, ти си живееш во Крапа и во пензија си. Ја му викам, не, до пензија имам уште 8 години, а сега заминувам за Австралија една година, на турнеја. Го збуни. Човекот не кажа ни пријатно, ни довидување, се налути, бидејќи одговорот не му одговараш. А сега имаме една прекрасна рубрика. Наши фанови имаат поставено прашања и должни сме да ги прочитаме, да го прашаме Војче. Со задоволство. На сепа.
će odgovoriti, eto, kako znaje mene, može ako ne znaš da odgovaraš. Hvala Bogu. Ima neko ne zna da odgovara. Так, Јован Викавак, дали некогаш на настап сте смејале некој од публика, а апропо на ова, дали вие сте биле понижен на свој настап? Па да, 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 и човек треба да биде спреман за такви работи во границите на нормалата, а бидејќи ако се претера, има една случка поинаква, а после ќе кажам за мои две случки. Значи, еден оперски пејач, три пати го вратиле на бис, што е секако успех и задоволство, но третиот пат кога излегува, човекот одушевен, вика, добро луѓе, фала што ме враќате на бис, ама доста е, до кога ќе пеам? Еден од таму вика, додека не научиш. Да. На еден концерт со Драгана Мирковиќ, далечната 90-та година, во спортскиот центар Кале, пред 4000 публика, еден некултурен посетител, неколку пати пред јас да го завршам вицот, тој се смееше гласно, као контра на сето тоа, и му сметаше на тие околу него. И тоа ли? Па, демократија. Тогаш почна демократијата, еве дока и стигнавме. Тоа беше најава. И веќе видов дека му пречи на тие, само тој од 4000, само тој правеше проблеми. На петиот вид ја му викам. Ти сегаш како да го реши? Ти само дери се. И Рок Хадсон се така се дереше, ама цркна. Човеко, зачути и се излезе. Втората случка е кога јас ја кажував мојата точка, еве, со задоволство и сега ќе раскажиме, бар едно 50 пати, може би, повеќе сум ја кажувал на тие настапи поранешни кои ги имавме во поголем број за возрастни, ја кажав сега на промоцијата, точка одамна подготвена се однесува за нашите современи поети. Кој ги имавме и сега ги имаме, и пред 30, и пред 50, современи поети, нели? Так, так, нормално. Се појавија, бидејќи живееме во современо време, тие сте нарекла? Современи поети. Современи поети. Нели, јас прочитав една песна од еден наш современ поет. Камен. Содржината беше. Камен. Камен на камен. Имаше скетч за ова. Горе небо, долу земја, во камено дупка, во дупката вода. И бидејќи не ја разбирам се, кај гледат вода он, кај гледат, еве сега врне, ама тоа ж не врнеш. Кај има камен? Кај има камен, да ми објасни со попрости зборови. И он почна да ми објаснува, односно тој не он. И успел, е? Ја после составив една подолга реченица со такви зборови што он ги употреби. На прашањето што го инспирира да ја напише ова песна, и еве што ми рече. Так. Цитирам. Тргнувајќи од еклектицистички побуди и при ингеренција на дезинтегрирани, инкопатибилни и детерпарирани чувства, а при дезалиенација на симплифицираното битие на словенската антитеза и хиперболата, како најекстравагантни, суштински, унифицирани инструменти и поими на исконски длабоката поетска реч, а при тоа апроксимирајќи го убиквитетот на хомо сапиенсот како хомо сапиенс при длабока инсуфициенција на аберацио криминис, на абелардизираниот и ап етерно инсуфицираниот хомо сапиенс, пациенцирано пристапив кон еден пароксимален и пасквилентен фикционализам на еден абелардизиран феноменоскоп. Едноставно, нели? Да, но ја му викам, благодарам, ништо не те разбирам, а тој рече, не ме разбираш кога немаш врска од симболика. Тоа е се поетска симболика. Се тоа ја го кажав, помина кај публиката громогласно, и го прашувам еден господин од прв ред. Господине, дали вие нешто разбравте? Значи, ништо не разбрав. Па му велам, до кога кај нас, овие што ништо не разбираат, ќе седат у прв ред. Човеко стана си отиде, изнервиран, потоа кога доаѓаше, на врата прашуваше, дали војче настапува? Не, ај ќе влезем. Што ти текна баш тоа да му го кажеш, мега? Па не, не, тоа си излезе само по себе, бидејќи мора да се обратиме кон овие што што седат у прв ред. И еве, по долго време тоа не прати да тие седат у прв ред, а не ја водат приказната како што треба. Како може ништо да не разбират? Баре да беше втор, трет ред. Шо седнал у прв ред кога не разбирани? Добро, интересно. Друго прашање вика вака, Предрак Јанчевски вика вака. Дали легендата Војче барем една си има почувствувано како титул? Па, задниве, 4 години, како што рековме пред 10 минути во емисијата, ја се чувствувам на вистина како титул,
и бидејќи прво кога најдов униформата од разни места, ја собрав шапка посебно, шинел посебно, чизми. Кога ја се облеков, мислам дека во мене се случи некој промени, некој дух како да влезе и се почувствував многу поинаку од предходната состојба пред неколку минути. И некоја гордост дојде во мене и така да улогата на Тито ја играм со задоволство и на радост на сите присутни на тие манифестации низ бившите југословенски историски места. Игмански марш, Сутјеска, Јајце, сега одиме за Кумровец 25 мај. Во оваа прилика јас би ја кажал случката од пред две години, пак во моето село, комшијата мој кој има продавница, честеше за некоја негова пригода. Имаше 50 луѓе собрани, се јадеше, се пиеше. Ајде и Војче да кажи нешто, реков јас ќе кажам, но ако внимавате, ако каламите не слушате, не да слуша, еден сат сум ги одушевил со хумор, разбирлив нормално. После тоа имам 100 слики направени со Тито, ги пуштив луѓе да ги разгледа. Многу мина не слушнале за тоа, се израдува, но врв на таја случка беше моментот кога единственото девојче во нашето село... Единствено девојче? Да, па нема луѓе, нели? Сите се... По белиот свет? Тука се некаден из Македонија, некој се устранство, значи Ивана Дјоршановска, ги разгледа и таа сликите, од муабетот, од разговорот, нешто свати, стана едно време, отиде во продавницата, зеде две кутии со сладки работи, наполитанки, чоколади, и почна да ги чести сите присутни. Зашто? Сите прашаа, зошто? А таа рече, нашиот Војче стана Тито. Така да, на некој ни дојдоа и солзи на очите, бидејќи тоа беше, на вистина, убав момент. Ете, детето, девојчето од 10 години, заклучи една убава работа. Интересно. Андреј Андонов, вика вака, Војче, што се случи со твојата желба да влезеш во Гинис? Па тоа кажавме дека Гинис се уште нема критериуми како да се раскажат 20.000 вицеви. Дали на колку часа ќе има ручек, на колку часа ќе се одмара. Не може да предпоставиме вицеви имат што траја 30 секунди, има и 3 минути. Точно. Како може да одредиме колку ќе трае тоа? Ден, два, три, пет, жири комисијата, ако некој се измори, па падне во несвест. Може ќе умре некој? Не дај Боже тоа. 20.000 вицеви. Не би му посакували тоа, да. И остана тоа до чекаме моментот кога Гинис и за тоа ќе изработи критериуми. Така, така. Уште едно прашање од Предрак и вика вака. Дали Војче се сеќава на својот прв настап? На сите настапи ја се сеќавам. Е сега професионален прв го сметам со Мики Евремович во Крагујевац 83-та година, пред 7.000 публика, а пред тоа 6-7 години јас сум настапувал на други забави, ама не биле на толку високо ниво со познати пејачи. Тука на сини студентски вечери, што тогаш беа актуелни, ја имам настапувано од 77-ма, 78-ма, 79-та, 80-та, 81-ва. 82-ра бе во војска, од 83-та веќе почна и званичната кариера. Има една интересна анекдота поврзана за дека некој жив човек успеа да те надиздри тебе. Живко Поповски сликар. Како се случи тоа што се... Па со Живко исто така другаруваме многу години наназад. И Живко по крај уметник на цвеќето, сака и он хумор доста, како и повеќето луѓе. Имаше идеја, далечната, 2002 година веќе, да организира фестивал на хуморот Врба Фест во неговото село Зашле, Темир Хисарско. Ми се јави пред десетина дена, ќе правам фестивал, дали ќе дојдиш? Па реков со задоволство, не се одбива тоа, посебно за таков голем ден на македонскиот народ. Но и јас ми испаѓаа некои работи, се сомневав, односно се двоумев дали да одам или да не одам, но реков одам. Доколку не се лажам, тоа е Живко што бил кандидат за Нобелова награда, така? Да, кандидат за Нобелова награда за мир и некои други области, но за жал, не ја доби на негово и наше жалење. Да. Жирито тука одигра некоја валкана работа. Ја доби Клинтон, и се како Клинтон доби, Живко не доби. Тоа не е во ред. Да, така.
И ти се решаваш да одиш? Отидов, Живко, а на плакатот, навлезот во селото, напишал. Фестивал на хуморот Врба Фест. Учествуваат Војче Китановски и други. Добар ден, Живко, се среднаме. Кај се другите? Нема рече. Само ти. Епа како бе, народов черчи, кај се другите? Требаше да дојдат, ама не дојдоа. Па ја сам, ете, направи фестивал, сам учесник, сат и пол, на собраните граѓани, направи шоу и беа задоволни од мојот настап. Војче, ти си роден за ова. Што треба да се случи за да добиеш еден ваков комплимент од една таква личност, ти ќе кажеш кој, што не дал комплимент на никој ни на роденот внук, што е исто така прекрасен да, актер? Да. Тебе ти даде, ти си роден за ова. Благодарам за ова прашање, кој е навистина едно од најбитните прашања и најбитниот одговор и најбитниот настан во мојот 40 години, моја кариера. Се однесува на легендарниот Петре Прличко, навистина легендарен, македонски и ословенски глумец, кој одигра фантастични улоги и во театарот, и на филмот. Далечната, сега веќе 81 година, 13 јануар, Василица, тогаш актуелно бифето Парис во Трговски центар, после го затворија и пропадна таа приказна, која не можам точно да кажам колку години обстојуваше. За Василица или Стара Нова година, собственикот Васе Урден по некоја линија ме најде, тогаш немавме мобилни, немавме интернет, и ме покани да настапам за неговите гости на неговиот имен ден, Василица, и на Стара Нова година, како ја викаме, нели? Се договоривме околу финансискиот ефект. Јас во 9:30 легов во бифето, кога видов кој се гост. Елитата на македонската култура. Петре Прличко, Ѓорѓи Божиков, Нада Гешовска, 60 души врвот на македонската култура. Си играш, што варам тука? Не, реков, бегај. Бегај, не си играј играч. Не си прај недоветен. Што би рекли нашите народи овде на Балканот. Излегов одма, половина час се шетам низ Трговскиот центар и ми дојде идеја да се вратам назад. Да се представам кој сум, шо сум, ќе пробам да настапувам, ако не се смеат гостите, после третиот вид ќе паднам во несвест. Да. Ќе ме земат за раце, за нозе, ќе ме извадат надвор и кој ќе фатам да бегам. Па нема да ме стигне ни... Јусин Болт. Хусейн Болт или Дане Корица или... Се вратив после пола сат, добро вечер, јас сум тој. Тој ми треба газдата, собственикот. Дојде ли, дојде, седи, јади. Пи? Ја ќе ти кажам кога малце да ги насмееш гостиве. Кај 11 сатот јас вечерав и се најадов така. Прилично. Малце поприлично и па ми дојде идеја да избегам. Се најадов. Не ми треба денеска дена. Добро, 15 до 1, 12 си честита, нова година. Васе пред нив излезе, рече, имаме едно изненадување, се надевам ќе ви се допадне. И јас реков, ќе почнам, ама ќе гледам подоко дали Петре ќе реагира на вицевите. Тоа сега те прашам, од кој ти беше најмногу страф? Од, само од Петре? Петре? Епа, тој беше ем најблиску. Беше страф, онака, он... Епа, како бе? Епа, не е лесно да се настапува пред таа величина. Па Петре, ама, врв... После другите настапи не беа проблем, ова беше прв мој голем настап, сваничен, а пред елита. Како не? Ама па, тие пошто се елита, се и културни и слуша. Ако не беа елита, ако беа некој, ти знај кој, ќе беше лошо. Значи, тие и правилно е, кога некој настапува да се слуша. Фала Бог. Ако е добар, може аплауз, ако не е, не мора ни аплауз, ама не мора ни да се коментира. Да. А грдо е ако некој зборува, овој не го слуша. Точно. Абсурдна цивилизацијата. И кога почнав ја, први, втор, трет, Петре се смее, 20 минути, многу добар настап. Петре стана, ми честита, рече, внучко, не знам кој си, што си, браво, ти си роден за ова и од мене имаш аманет да се занимаваш со оваа работа. Браво. Ете така, и може би јас, не велам, не ни се палам, сум ја единствениот на кого Петре честитал, јас така знам. Бидејќи тоа Игор ги има кажано, другиве глумци, Мешковски, сите, со сите ја другарувам 40 години,
сите рекле дека Петре никому нема честитано. Од повеќе причини. Ни на Игор. Игор сам го кажал тоа три пати. Никогаш не рече браво, добро е, за да не се воображи па да престани да игра. Рече, штом сум добар, не мора ни да глумам. Ама ете, тебе те похвали. Како исто во студентски денови, нели, и тогаш и сега, гледање на кафе е модерна верзија, и ајде, као студенти, отидовме кај некоја господја, да ни гледа на кафе. И таа мене ми вели... А изгор тоа ти го? Пардон? Изгор, викам, тоа ти го, 100%. Не. Гајање на кафе. Не, отидовме, и таа ми вели господјата, спремате испит, ќе го положите сигурно. Јас не учев и паднам. Па реко, шо ќе учам кога сигурно? И отидам. Па така е шо. Да, така да, тоа е тоа, со гледање на кафе, тоа е забава за народот. И не е страшно, но да не се многу верува од ти. Желбата може да не се исполни. Исто така, знам дека многу убаво пееш. Може ли нешто вака да слушнеме? Не, слабо пеам. Ја мислам дека многу убаво пееш. Има ли некоја шанса, барем некој дел, барем кратко нешто да... Мене многу уметници е, ми рекле, да, дека имам тенорли што е како е, и тогаш кога требало сега, нормално касно, да пробам да вежбам, бидејќи јас знам дека во хорот во основното училиште, тогаш ја пеев актуелната песна, што ја пеа многу хорови во Македонија и бивш Југославија, а велеше. Коњу јетар шуми бруји, лишче пјева жаловите пјесме, борови и јеле, јавори и брезе, свијају се један уз другога. Вау! Јас дека пееш убаво? Па не сум знаел. Јас знаел. Благодарам. Имаше еден настап најдолг од сите во огниште. Не забора настап. Може да ни кажеш нешто околу тоа, како се случи да те повикаат, ти одиш во огниште и што се случи? Газата дојде и ти понуди? Дојде, рече, сакаме вечерва да настапиш, пари нема, може да си вечераш, да се најадиш колку што сакаш. Јас реко, благодарам само што јадев дома и дојдов овде. Најаден сум, прејаден. Не ми се јаде. И така, не најдовме решение на тој проблем. Да знаев, немаше да јадам. Да знаев, реко, вич не јадев два дена. Да. И така и има човеч. Да, па има, се има. Во еден човечки живот и во еден естраден живот има случаи како и во сите области на животот. Една од твоите омилени теми се политичките за вицеви и за такви работи. Кажи ни една анекдота за Васил Тупурковски. Кога сите тројца били управо? А, да. Да. Таа може да се раскаже и ова со нашиот пронешен премиер. Кај може отецот. Да, тие две се заслужуваат да ги слушам нашите ценети гледачи. Па првата се однесува на порано популарниот политичар, повеќе популарен и во рамките на бивша Југославија како претседател на Младина и мој пријател Васил Тупурковски. Секогаш мирен. Добро, тоа е веќе начин на живење. Беше во власта од 98 до 2000-та, одлучија неговата партија да излезе од власта, што е единствен случај во 30 години независна Македонија. Непосредно после тоа излегување, патуваат со кола, неговите соработници, Александар Димитров и Вања Битолјану и возачот на колата. Патуваат до некоја дестинација. Едно време Вања Битолјану вели, мислам дека сгрешивме што излеговме од вас. Кога никој не бркаше, требаше да седиме до крај. Па да. Тупурковски му вели, точно во право си, ама се случи. По 5 минути, Александар Димитров вика, море добро што излеговме, кој ќе се расправа со ова? Ние сме на повисоко ниво, со овиле ќе се расправаме, добро што излеговме. Тупурковски му вели, ти си управо. Возачот слушати и нешто не му е јасно. На првиот паркинг, за да не напред, не дај Боже, со обраќајка, застанува, вели,
ціле одно прашення повелі. Како може і ой да є во право, і ой да є во право? Ова рече грешивме шо излеговме, ова рече добро шо излеговме. Тупурковски му вика и ти си управо. Край. Да, и втората случка е со нашиот пронешен премиер, како и сите ние верници на разни вероисповести, одиме кој кај попот, кој кај оджата, кој кај овие кој останатите. Кај Буда и останатите овие богови и светци, да се исповедаме, така и Грујовски отиде кај отецот да го моли Господ да му прости ако нешто сгрешил. Е, се сите се задржуваме по 15-20 минути, пола сат, Грујовски задржал сат и пол. Му се зарнил. Добро да е, отецот го молил Господ да му прости. Кога му рика, бе, тешко, да. Тешко, го се потел сат и пол. Грујовски се кренал малце, му дал болја за живот. Фала, вели, отче, ти благодарам, ме крена малце, бефу. Криза малечка, али би сакал пак да дојам кај тебе, името како ти беше. Ова вели, не сум ја матичен лекар, тие по презиме ги барат. Ние сме пред Господ исти, кој е дежурен ги те прими и си свршил работа. Абе, сум бил кај други, вели, твои колеги, не е лошо, ама кај тебе ми е најубаво, па да дојам кај тебе името. Ова вели, Мустафа. И како бе Мустафа поп? Ами преку Македонски шуми акцијата шо беше на тебе. Кога сме кај Македонски шуми, имаше и ти една интересна случка со Македонски шуми. Да, порано имаше во социализмот акции за вработување и преку една акција на 4-5 мај беше таму почетокот, ова време, значи, еве тука се пак некаде 35-6 години. Јас бев распореден во шумско стопанство Каражица, една недела одевна работа, но директорот не беше бил на пат една недела. Кога дојде во понеделникот, јас отидов се представам. Дека, јас сум новиот инженер, ваш колега. А, не рече грешка, компјутерот погрешно те изврлил, ние друг човек чекавме. Затоа, реков, нешто ме боли, кичмата лоша имам, паднато, како тој компјутер е, толку расипан и реков, така лошо да ме изврли. Ше им реков, така, ајде, пријатно, замина. Веќе, повеќе не се. Треба да си седиш, ако не те бара, седи си, зима си плата таму. Па, сега, добро, али, тоа е, други времења тоа беше уште социализам. Вистина дека имаш фирма Тесла? Да, исто така, таа анекдота е симпатична. Во... Јас имам инаку под Кирија живеам цело време, што е модерно, нели, по светот. Фала Богу. Е, во мојата... во дому, мојот апартман, спроти мојот апартман, Карши, шо викаме, селија некој од внатрешноста на Македонија. Так. Кој веројатно и не ме познаваше, што не е ни опасно. Се среќаваме во ходникот, еден ден така ме изненади кога ме праша, шо работиш бе ти? Ја реков, скоро ништо не работам, ама веќе, ако те интересира, еве, прочитај, размисли и одговори. Он погледен до две минути му дадов. Шанса рече, знам шо си. А јас па на вратата, бидејќи Тесла ми е еден од моите идоли, секогаш пишувам, број 3327, тоа е собата во хотелот Нјујоркер, кај што Тесла спиеше 20 години, и ВП, велики пронадзач, на Тесла. Само Тесла беше комплет, да. Другото скратеница. И он гледа, гледа, гледа и рече, хаусмајстер работ. Точно реков, ама како утврди? Рече, фирмава ти се вика Тесла. Браво, реков, пријателе, одиме да се почастиме, ти си паметен човек, ја сакам да се дружам со паметни луѓе. Фала Богу. И фала и на останатите ангели, не само на Господ. Точно, точно. А апропо на ова исто така има една друга... Апропо визави. Интересна анекдота. Среќаваш на пат некаде, твој пријател што е со сосема па друг човек. И те представува тебе, и што се случи тоа? Здраво, живо. Повеќе да те запознавам со пријателов, задоволство ми е. И му се обраќа не може, дали го познаваш човеко? Немам појма, вели. Војче Китановски, не сум слушнал. Добро на телевизија, толку пати излегува, телевизија не гледам ви. И добро на радио го има многу пати. Радио не слушам. По новини стално го има. Новина немам отворено у живот. Му викам, фала, пријатно, со вакви шо ме запознаваш? Зошто да се запознам? Фау. И си заминам. Па они што, сватија? Како сватија? Се и анекдотава е ова добро, што заминување со песната заминувам.
Тоа сема нема да се случи сега. Имам време, уште малку за тоа нема. Не, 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 ќе го кажеме анекдотата, а, пошто... Да не си отидеш и пак... Во живо беше тогаш, сега ќе го вратиме. Так, снимањето, тоа беше во живо и навистина, ете испадна убава анекдота, пред десетина години гостува во Алфа беше тогаш на телевизија. Ева како што тебе си правиме убав разговор. Едно време, јас викам, 15 минути беше договорено да биде гостувањето. На пријателот новинар му викам, еве за тебе, драг пријателе, и за почитуваните гледачи, јас ќе ја изрецитирам мојата омилена песна «Заминувам». Јас станав, студиото го напуштив, телевизијата и си заминав. Не знам човеков како одјави. Збркан те. Како се снајде и дали уопшто, да, може би е уште таму. Е, иде цел ден што иде, вечерта на Алфа имаше контактна емисија. Со гости во студиото и вклучување на гледачите. Кој не се јавува? Гледачот Струга. Повелете прашање за гостите. Немам прашање за гостите. Не ме интересира. Ме интересира тој сабајле што замина дали се врати. Рече. Јако, јако, јако. Епа се. Крај. Дали можеш да напијам чај? Ајде, прој. Ноце. По 10 години изговор, одговорот како беше во школото? Реков ме 20-тина години гостувам по сите или повеќето наши училишта и градинки. Во едно училиште во внатрешноста директорот 10 години не прифаќаше представа. Со разни изговори. Не сака децата, не сака родителите, не сака градоначалникот, не сака... Нема услови, нема услови, нема услови. И моите јавувања задни беа директоре, дали се создадува услови? Не се создадува. Дали се создадува? 10-та јубилејна понуда. Добар ден, директоре, дали се создадува услови за мојата представа? Не рече и тие малку шо беа и тие пропаднаа. Зошто? Вчера ме сменија, рече. Директоре, многу ми е жал, многу успешно соработувавме овие 10 години. Ако свати, свати. Ма тој свати, ама касно ме го сменија. Сега джаме можеш го сваќате. Треба што да освати предваден. Војче, навистина ли врвот на планината Баба е 5000 метри? Да. Да, и тоа е една добра анекдота, поучна, прифатена кај публиката. Може би е вистинита, може би некој ја дотерал да биде добра, но мене ми се допаѓа, ја ставив во книгата, раскажувам и на настапите. Се однесува на еден од кондуктерите од познатата компанија автобуска од Охрид Галеб. Случката е некаде почетокот на 60-те години, кога веќе луѓето почнаа да патуваат и на подалечни дестинации. Кондуктерот, меѓу другото, и интересен, атрактивен тип на патниците им кажувал кај одат и што гледаат за патувањето да биде поинтересно и веројатно е тоа и предвесник на овие туристички водичи. Так. Од Охрид на кај битола, на преминот Джавато, кондуктерот се обраќа на патниците во неговиот автобус со зборовите. Драги патници, ова е планината Баба со врвот Пелистер, висок 5000 метри. И сите се чудат, вака гледаат се, намалуваат. О, е 5000. Једен му вика, нема 5000. Абе, има се, не ми кажи мене. Нема и крај. Од кај знаеш дека нема? Рече, јас сум професор по географија и знам. А кондуктерот вика, ама ја му кажувам нови што не зна. Јако, јако, јако. Дали ти сметаш што те споредува со Итар Пео, пример? Или... Не, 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 не. Тоа е задоволство и добро што имаме такви ликови во нашата историја. Точно. Кои покажуваат и троштина, мудрост, духовитост и сите тие приказни наши, јас ги почитувам, бидејќи навистина се од ова наше поднебие. И случката што ми се случи мене со споменикот или бистата, како да ја наречиме во Прилеп, што се случи? Од старата Прилепска чаршија, е израз на духот. Еве, ни некој го подготвувал, јас минувајќи низ Прилеп за да си одам кон моето село, ајде реков да видам како уметникот го нацртал и Итар Пео, иако не го видел. Убаво го направил, таму со канта мет истурали што прави, како прави, додека ја го разгледувам, продавач или собственик на продавницата Каршија вели, дојде да се видиш со дедо ти. Крај. Благодарам, реков, за овој комплимент и така треба се реагира јас. Нема тука да реагирам негативно, дека па, не. Тоа е, тоа. Значи, тоа е мудроста и сите тие анекдоти. Сите и од Итар Пео, и што што го напишал Свен Марко Цепенков. Јас сум го прочитал и некако има близки
точки едно со друго, бидејќи станува збор за мудроста на нашиот македонски народ. Така е. За крај, кажи ни твое животно мото. Животот е масовна појава, но сепак смејте се. Интересно. И сосема за крај, што би им препорачал на нашите гледачи? И за крај, и пред крај, и после крај. Смејте се и смејте се. Лекот е смејата. Довидување до следната емисија. Војче, мој драг пријателе, ти благодарам што не почести и што дојде. Со задоволство, повторно би дошол овака прекрасен амбиент, со овака прекрасни соработнички. Така е. Ова. Вас, драги мои, се надевам дека ви беше интересно и забавно. Гледайте неповторно. Чао. Браво.